Денеска православната црква ги празнува неракотворниот образ на Господ Исус Христос и преподобниот Јоаким Осоговски. Неракотворниот образ на Господ Исус Христос. Во она време, кога нашиот Господ го проповедал Евангелието и исцелувал секоја болест и секоја немоќ на луѓето, во градот Едеса, на брегот на реката Еуфрат, имало некој кнез Авгар, целиот прокажан со губа. Тој чул за Христа, исцелителот од секоја мака и болест, па го испратил некој живописец Ананија во Палестина со писмо до Христа, во кое Авгар го молел Господа да дојде во Едеса и да го исцели од губата. Во случај Господ да не може да дојде, кнезот му наредил на Ананија да го живописа ликот негов и да го донесе, верувајќи дека тој лик ќе му го поврати здравието. Господ одговорил дека не може да дојде, зашто се приближувало времето на неговото страдање. Зел убрус, го избришал своето лице и на убрусот совршено се впишал пречистиот негов лик. Тој убрус му го предал Господ на Ананија со порака дека кнезот од него ќе се исцели, но не сосема, поради што он подоцна ќе му испрати пратеник кој ќе го очисти и остатокот од неговата болест. Примајќи го убрусот, кнезот Авгар го целивал и губата паднала од целото негово тело, но останало малку од неа на неговото лице. Подоцна апостол Тадеј, проповедајќи го Евангелието, дошол кај Авгар, го исцелил тајно и го крстил. Тогаш кнезот ги искршил идолите што стоеле пред капијата на градот и над капијата го ставил убрусот со ликот Христов, залепен на дрво, врамен во златна рамка и накитен со бисери. Кнезот уште напишал под иконата на капијата: Христе Боже, никој нема да се посрами кој во Тебе се надева. Подоцна еден од правнуците на Авгар го обновил идолопоклонството. И епископот на тој град дошол ноќе и ја созидал таа икона над капијата. Векови од тогаш поминале. Во времето на царот Јустинијан, персискиот цар Хозрој нападнал на Едеса и градот бил во голема мака. Тогаш се случило епископот Едески Евлави да има видение на Пресвета Богородица, која му ја објавила тајната на созиданата и заборавена икона. Иконата била пронајдена и со силата нејзина персиската војска била победена. Преподобниот Јоаким Осоговски се подвизувал во втората половина на 11 век во Осоговската планина на местото наречено Сарандопор, во една пештера. На тоа место подоцна еден друг подвижник подигнал црква, Теодор од Овчеполе, на кого на сон му се јавил светиот Јоаким. Многу чуда низ вековите се случиле од моштите на преподобниот Јоаким, а и денес се случуваат.